Все, сборы уже. Все, прилипаешь мой этот рыска? Да. Игорь, че? А сега, брат, че? Эй, де ки бе, пая? Что, не имаме кеп, бе, брат? Де ки бе, пая? Пати, бе, бате. Да, модерен крат. Не, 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 твое, брате, не е кю. На, не сакам туѓа риба. Држи. Држи, шпунглата ништо не и пуштај, само сок. Остаја. Ајде, и деки малце да си го направи кефот, меракот. Остаја, ке дојде. Не брзај. Ако нека стои. Ле, деки, на што ја фати, бе? А, деки? Меракот е најбитен, колеме, кејфот. Не, не, тука е. Само држи ја. Е, така, сврти. Не, не, не ја тирај таму, ваму. У мирното, таму, у брзото, ништо. Тука е джапа, деки. 10 минути, 13 имам, до сега се 2. Ке дојде, деки? Ке дојде? Ајде.